во студиото затоа што е време да му посакаме добри ден на нашиот прв соговорник, односно да започнеме со првата тема за денеска. Вчера по 80-ти пат беше доделена книжевната награда за роман на годината на Утрински, која што, ете, традиционално се доделува во еден значен настан, би рекла, во светот на книжевноста. И овој пат наградата отиде повторно во раце на млад автор, велам повторно, затоа што така беше минатата година, а тоа е Давор Стојановски и неговиот роман насловен како Собирачи на пепел. Инаку, оваа година признанието Давор го доби така што беше изгласан од мнозинството во рамки на жири комисијата и оно што, барем и тој самиот вчера имаше шанса да го каже, дека му причинува навистина големо задоволство. Сања, имаме еве и ние шанса во рака да го имаме денес. Собирачи на пепел е секако тука заедно со нас во студиото. Значи, ова е наградиното дело на нашиот денешен гостин, млад автор кој што допрва следува да пишува нови романи, да читаме многу од него и секако да се дружиме со неговите книги. Сега за сега Собирачи на пепел го препорачуваме на сите оние кои што се љубители на книжевноста и на пишаниот збор. А Давор Стојановски, веднаш по добивањето на наградата, секако дека и наш денешен гостин, се со цел да ви го представиме наградениот книжевник на ова годинешна 18-ти пат поред наградата и овој пат кај вас повторно, како што кажа Јана, млад автор. Добар ден и добри ден. Добар ден и ви благодарам на поканата. Мене секогаш пријатно ме изненадува кога ќе ме поканат и кога гледам дека луѓе се интересират ме да имам за книжевност, затоа што ние сме најчесто многу запоставени, така што ви благодарам. Да, и ние ти благодариме што си со нас. Само пред да започнеме со разговорот, ќе додадам дека оние кои што внимателно не следат, ќе можат секако и да се вклучат, оние кои што ќе биде најбрз, ќе може да ја добие ова книга, односно овој роман, со тоа што ќе треба да ни одговори на едно прашање, нема да биде тешко, доколку со внимание не следите, тоа ќе го сторите без проблем. Телефонските линии секако ќе ги отвориме. Ги отвараме, да. Давор, вчера се случи и промоцијата на романот, официјалната промоција во Младинскиот културен центар. Би рекла, веројатно, голем ден за тебе, па ако ги сумираш сите тие настани што вчера ти се случија, какво е чувството да се добие пред са наградата, а потоа ете и да се сподели тоа со останатите во рамки на една промоција? Да, промоцијата беше однапред договорена, значи терминот, многу однапред, така што имаше два термина, чет меѓу 14 и 15 и сега така се случи да се совпадне со баш со доделувањето. И откако знаев дека ќе биде значи доделувањето на тој ден, секако бев подготвен на двата исхода. Мислам, во еден случај ќе славев, во друг малце ќе бев потажен, меѓутоа сега тоа беше тоа. Се радувам многу што испадна така и баш поради овие два настана со таква тежина, мислам, за мене малце беше збунувачки и бев така малку еуфоричен цел ден. Така што не знам колку добро се представи вчера на промоцијата од сета таа возбуда. Меѓутоа, ќе кажам дека наградава стварно ми многу ми значи, мислам. За мене ова е една од најрелевантните награди книжевни кај нас и една морам да истакнам едно најобјективните. И веќе по 18-ти пат се доделува, така што се надевам дека ќе продолжи понатаму за тоа што секогаш, мислам, сум го пратил уште од како млад, значи кога започнував, така што и сега да биде човек добитник е стварно убаво чувство, морам да кажам. Да, секако дека е убаво чувство, кога веќе наназад низ годините сме сведоци кој се ја има добиено оваа награда и признанието отидено во рацете на еминентни македонски писатели, како што се Венко Андоновски, Оливера Николовска, Гоце Смилевски, сега во рацете и на нашиот млад автор, Давор Стојановски. Па какво е сега чувството, дали одговорноста со самото ова што се вклупувате во еден ваков мал круг, ке кажеме, на наградени автори, одговорноста веројатно дека е поголема за она што допрва ќе следува од тебе. Да, секако дека е голема одговорноста, мислам и токму поради тоа како што споменавте, поради сите имиња кои што претходно, од кои што секако многу ги ценам и со голем дел од нив се познавам и лично. Исто така и морам да напоменам и многу од кои што дошли во потесен круг има прекрасни автори и дела. Исто така и тоа е доста значајно и успешно. Меѓутоа, морам да кажам, одговорноста е голема, но сепак мислам дека
делото е најважно, мислам. Јас како автор секако би чувствувал притисок, меѓутоа некако сакам секогаш делото да го тргнам на страна, откако јас како автор на друга страна. Така што може би на крај крајва не би било толку страшно доколку јас не напишам некое друго толку значено дело за мене лично, повеќе би било значено така да се има една книга што ќе остане понатаму. Меѓутоа јас се трудам секогаш да дадам се од себе и да продолжам да пишувам. Да. Во најавата споменав дека одлуката токму вам да ви биде доделено годинава признанието беше донесено од петчлената жири комисија. Сакам во продолжение само мал дел од образложението да споделиме со гледачите. Таму стоеше: делото има свој посебен стил, изведено е во духот на едно ново писмо. Обработува познати човекови состојби и чувства од секојдневието, а раскажувачката умешност на Стојановски доаѓа во полн израз преку начинот на кој што е изграден ликот на Јаков, тоа е всушност централната фигура на романот. Ова е само краток дел од образложението. Како вие гледате на него? Предпоставувам дека е добро дојдено да ги слушате пред си критиките од оние кои што... Секако, мислам, јас едва чекам да постои критика или теоретски осврт на книгата, затоа што мислам и затоа постојат, мислам, делата тоа ги продолжува да живее со тоа, исто така и со колку што е можно повеќе читатели. А се согласувам, мислам, беше образложението многу концизно и се согласувам секако со тој став, меѓутоа кога треба јас да зборувам сам за делото, секако не би сакал да навлегувам во теоријата. Сега многу е поинако кога настапувам како теоретичар, што всушност и студирав, нели, јас на македонска книжевност завршив. Поинако е кога се осврнуваш и на друго дело, многу е различно кога на своето мораш, така што не би сакал јас да налегувам на моето, и затоа секогаш е фино вака да се види како другите луѓе го концепираат делото. Мислам, многу е поважно тоа, затоа што на крајот на криштата секогаш се остава читателот да ги пополнува оние празнини и да си ја формира целата приказна. И многу ме интересира како го доживуваат и ликот, и атмосферата, и дејството, и така натаму. Начинот на пишување, секако дека читателите ќе имаат можност да го набават ова дело и да го имаат во својата домашна библиотека, и секако да ја дадат својата критика во однос на овој награден роман на годината на Утрински. Самиот ни кажа пред малку дека имаше навистина конкуренција во однос на доделување на годинашната награда. Колку ги познаваш авторите кои што беа дел од овогодинешната конкуренција и може би нивните дела кои што беа номинирани за оваа награда? Ги немам прочитано сите дела, меѓутоа некој од нив да, и со некои луѓе од потесниот круг сум познаник. Писателите од постарата генерација секако дека ги знам од предходно, и некои од нивните дела сум читал, така што многу ми е драго. Мислам, оваа година имаше навистина, имаше солидна конкуренција. Така што и тоа ме прави некако на некој начин уште по се неблагодарно, може да се каже, меѓутоа задоволен и за тоа што се случи да се истакне овој роман меѓу сите тие наслови, за кои што мене не би ми било воопшто криво ако некој добие, бидејќи имаше навистина солидни. Да. Сакаме да кажеме, да, значи дека имаме навистина голем број на домашни автори, млади, да, пред се, кои што допрва следува дека ќе имаме што од нив да читаме. Да, има, дефинитивно. Со голем број од генерацијата на автори се познавам секако лично и се дружиме. И сум многу задоволен и поради приемот, бидејќи допред некое време имав чувство дека македонските автори, особено младите, нема некако достап до читателската публика, меѓутоа сега читателите се многу повеќе заинтересирани за домашни автори отколку предходно, и тоа особено ме радува. А наградата и тоа што жирито се осврнува, секако дава шанса, објективно, значи, пристапува кон делата на помладата генерација и со тоа им дава признание, само уште повеќе придонесува за тие да допрат до публиката. Вчера и самиот изјавивте дека навистина сте многу благодарен на сите оние личности со кои што сте имале можност да споделувате мислења во процесот на создавање на ова дело. Па сакам да ве прашам, доколку сакате да споделите со нас пред се кои се тие личности, дали тука ги вклучувате најблиските кои што добро ве познаваат каква личност сте вие, или пак може би цените дека некој кој што и воопшто не ве познава ќе даде поверодостојна оценка или суд за тоа што ќе го прочита. Да, секогаш е тешко, затоа што секако најблиските луѓе се тие први на кои што
им се жалам и ги гњавам за, за целиот за приказната. И тука е трикот за тоа што секојаш ми е страв дека тоа е премногу субјективно кога ќе ми вратат или дека не сака доволно, мислам, да, или да сокријат нешто, меѓутоа искрени се пред се. Искреноста е многу важна во процесот кога се создава дело, затоа што подобро е отворена критика која ќе се посочи отколку само тапкање по рамо, така нема никогаш напредок. Така што најблиските луѓе секако се тие на кои што прв се осврнувам. И во конкретниот случај кога беше веќе завршен ракописот, бев во КНАП со времето, така што немаше можност целиот ракопис да биде прочитан од некого. Мораше веќе да се даде на печатење, меѓутоа толку многу помина претходни проверки и во одредени сегменти и целосно, така што мислам дека веќе беше речиси прочитан, уште многу одамна, иако не беше напишан. Можеме ли накратко само малку да навлеземе во тематиката на собирачи на пепел? Од каде поттикна може би идејата за таа тематика која што се обработува? Што е накратко она што мислеше дека ќе ја привлече читателската публика? Па, ќе кажам дека е романот сместен во модерно Скопје, мислам со времена тематика би рекол. Скопје е модерно во смисла на последните неколку, последната деценија, да речеме, бидејќи се провлекува во подолг период дејството. Хронолошки е распоредено секако, не е во една линија, туку има ретроспекции на враќање и враќање на главната рамка. Би кажал само накратко, тоа е, без да откриам повеќе, човек кој што од еден посиромашен дел од земјата, сакајки да избега од оние конвенции во кои што се наоѓа, се без да се најави, без да ги кине сите контакти со сите познајници, меѓу кои што се и неговото семејство, и се преселува во Скопје. Пак ќе речам, без никогаш повеќе да стапи во контакт со нив, и тоа е еден начин, едно такво бегство. Понатаму не би сакал да откривам и уште многу. Ќе оставиме на гледачите, секако дека еден од нив ќе добие и еден од овие два романи кои што се овдека во нашето студио. Секако телефонските линии се отворени, па доколку сте љубители на романите, секако дека Собирачи на пепел е изводреден роман кој што верувам дека многу брзо ќе го прочитате и секако ќе го задржи вашето внимание, и пред се ќе ве натера да очекувате нешто ново од нашиот денешен гостин Давор Стојановски. Да, ние веќе го имаме и првиот гледач на линија, тоа е тој најбрзиот. Па би рекла добар ден, дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Добар ден, ние ве слушаме, во програма сте. Добро, че добиваме еден роман од... Да, јас би ве прашала само дали би можеле да ни одговорите на прашањето. Знаете ли по кој пат се беше доделена оваа награда, т.е. признание за роман Нутрис? Пака, ние романот сам ќе си го купиме, сами ќе си го купиме. Сакаме да изразиме еден апел до вашата телевизија да престани да ја нервира широката македонска јавност со поканување на гости во отворени емисии како Фрчковски, Нано Ружин, Гошев, Ѓорги Спасов, Господи... кои толку многу ја ограпија Македонија, што треба да се повлечат, а не да се експонираат на македонските телевизии. Ви благодарам, тука ќе ве прекинам без да се налутите, заради тоа што темата на која што разговараме е сосема поинаква, така што јас ги поканувам сите останати кои што не следат, а се заинтересирани да дадат свој коментар на оваа тема на која што зборуваме, тоа да го сторат во продолжение линиите и понатаму ќе бидат отворени. Продолжуваме со разговорот. Имам и еден податок дека всушност вашата идеја за оваа приказна на романот датира малку од поодамна, од пред неколку години, меѓутоа успеавте да ја реализирате во текот на минатата година, и секогаш веројатно интересно е да се дознае и слушне како еден писател всушност тоа се го става на хартија, како оди процесот на создавање на делото. Па еве во случајов како е тоа кај вас, да си има една идеја која што тука постои неколку години и на крај во еден може би веројатно пократок период сето тоа да се скоцка и да се доведе до финален производ. Да, бидејќи на почетокот секако постојат многу идеи и дури подоцна се одлучуваш како на што ќе се концентрираш, затоа да, ова беше навистина првичната идеја беше
пред првиот роман, меѓутоа така се случи да се посветам многу посериозно на тој и оваа идеја само остана. И со текот на времето можеби затоа е добро јас секам секогаш да одстојуваат малку работите и идеите, mm-hmm. затоа што понатаму се избрусуваат и се доаѓа до на концизното она што навистина треба да остане. И со текот на времето само се преработува најпрво мисла, па во разговор со други луѓе. И инаку конкретен план немам никогаш за работа или пишување, тоа е едноставно така како што оди спонтано, да. Конкретно ме интересираше таа идеја кој што постои, значи не исчезнува тука, е единствено секогаш останува, да, останува, сега, да. Успевате да ги зачувате тие идеи или приказни кои што сега за сега се уште функционира тоа така да останат и да се чува, мислам. И разликата е во тоа што кога се почнува со посериозно нели пишување, како што на пример последните неколку месеци пред објавата, тогаш најмногу се посветува во однос на тоа да сосема мислам да влезеш во, сега да не звучам како клише, ама да влезеш во кожа на атмосферата на ликовите и така натаму, кога е всушност најмачното, кога треба да се извади максимумот. Да, да, да. Нина Словена Месечева соната беше дебетанскиот роман кој што во 2013 година пак се најде во потесниот круг исто така за наградата роман на годината. Тоа беше твое дебютантско дело, да. И веднаш по ова дело, секако со собирачи на пепел, успеуваш да добиеш наградата. Па како си задоволен, како помина твојот дебютантски роман изминати ве години? Па, многу сум задоволен, уште од почетокот мислам. Најдена многу добра критика. Секако малку е по комплексен од овој, многу е различен и структурно и тематски секако. Секако има и сличности, не може да не има. Меѓутоа и обемот е многу поголем и веројатно тоа е една причина поради која некои луѓе се одвраќаат од идејата да се посветат на книгата. Секако добивав и секакви, мислам, наидуваш и на некои проблеми на луѓе кои што додека го читале од еден или од друг аспект, на некој аспект не му се свигал, бидејќи тоа беше повеќе така една постмодернистичко метафикционално дело. За разлика од тој, овој роман е многу поконцизен и има реалистички дискурс, така што мислам дека е по, јас мислам дека е по прифатлив и за оние читатели кои што не се нужно, мислам, студенти, теоретичари по литература, бидејќи првиот би рекол дека е малку понасочен во таа страна. Ово е по би рекол прифатлив за и за друга поширока читателска публика и до сега има, мислам, добив многу, ме радува што добив многу позитивни мислења. Одлично. Да. Сега како автор рековте дека тоа е пообемно дело, Нина Словена Месечева соната, ова е некако концизно збиено се, што е потешко за авторот, можеби многумина ќе кажат колку време им требало да напишат толку голем роман, но дали е тежината поголема кога целата таа приказна треба да се најде на многу помалку страни. Некогаш е многу потешко да се збие, да се каже нешто во пократки рамки, така што и тоа има дефинитивно е многу тешко, бидејќи некогаш е навистина лесно, обемот никогаш не мора да значи дека е нешто по, ако е по обемот, дека е по-добро или по-тешко за пишување, бидејќи некогаш тоа е само чиста скрибоманија и пишување. Така што секогаш има разлика, не мора никогаш да значи како да. Дали сте автор кој што воопшто во животот го инспирираат одредени случаи, одредени ликови, за потоа да ги земете како пример или основа и да ја развиете приказната, или пак тоа не се случува, се оно што пишувате комплетно ваше? Да, меѓутоа не може да се избегне од реалноста во која што се живее, да. И од луѓето, настаните, местата кои што, на кои што не идуваш и од кои си бил дел, меѓутоа секогаш е тоа не е целосно отсликување на ликовите, меѓутоа тоа е така една дисторзија така на сите тие работи кои што си ги восприемил и понатаму тоа се преточува на некој начин во фикција, бидејќи избегнувам да колку што е можно повеќе да, значи да не биде нешто земено така од реалноста, туку секогаш да има доза на малку на фикција секако. Меѓутоа дефинитивно не може да се избегне од оние реални вистински настани кои што си ги доживел. Во биографијата на Давор Стајановски стои дека тој е писател, поет, преведувач и музичар, магистрира на филолошкиот факултет Блаже Конески, а делата му се застапени во домашни и странски антологии.
писател, поет, преведувач и музичар. Се чини уметноста дека е секако дел од секојдневното твое живење. Ни кажа дека пред години доста беше актуелен со една наша позната група во која што секако и ти членуваше и како автор на песните. Каде сега повеќе се гледаш, во кој води, во музичките или пак во пишарниот збор, што е твојата и професија пред се? Да, и таму, меѓутоа сега во последно време е поактуелно со романот, меѓутоа секогаш кога бараш оддишка малце од тоа, секогаш е тука музиката, мислам, тоа е неизбежен дел и си се надополнуваат едни со други. Моментно не сум дел од групата, од Foolish Green, со кој што соработував за првиот албум, кој што излезе исто така 2013 година. Меѓутоа и понатаму работам на оние песни на кои што предходно сме ги правеле, например, со предходниот бенд или кои што и понатаму се надевам дека ќе најдам време за да ги снимам. Така што никогаш, мислам, не би се откажал от тоа. Тоа си е така некако природен текст си имаат двете работи. Mm-hmm. И музиката и пишувањето. Мене ме интересира конкретно и поезијата. Mm-hmm. Поезија наспроти проза, пред се дали може да изберете, уживате може би повеќе во едното или другото или не можете да ги одвоите? Па не, поезијата е некако многу по-специфична, бидејќи тоа е некако посебен, не знам, са многу посебни моменти ми доаѓа да пишувам, иако поезија беше, ми се чини дека, не почнав со раскази, па понатаму со поезија, секако романа доаѓа многу подоцна. Не можам да бирам, бидејќи сосема различно, мислам, различен и начинот и пристапот и чувствувањето, секако изразот. Меѓутоа, многу сум поскептичен во однос на поезијата и многу сакам, ете, збирката чека многу долго време за објава. Намерно е оставам така, колку што е можно повеќе одложувам за да видам дали сум сосема задоволен од сето тоа за да го објавам прво. А кон романот морам да кажам дека сега, барем во моментов, им поинтимно се чувствам многу поблизок. Тоа е жанрот кој што го сакам дури повеќе и од расказите. Мислам, го чувствувам нај некако свој. Едно по едно, секако дека тоа си доаѓа, еволуира и самиот процес на пишување, сигурно дека сега и критички гледаш може би кон своите први раскази, своите први творби кои што ги имаш напишано поезија, но секако со текот на времето, веројатно дека и самиот стил се оформува, па колку имаш претрпено три трансформации во однос на твоето пишување? Па многу. Особено со првиот роман тоа беше, бидејќи беше долг процес и долг период на пишување, така, пред тоа само 8 години. Почетокот беше на многу млад, не знам која возраст беше, 18, веројатно 17. И кога по 2 години ќе го видав тоа, мислам, сосема разочаран бев, иако во тој момент сум мислел, вау, какво. Што успеав да напишам. Да, така што е олира, меѓутоа мислам дека доаѓа еден период кога сметаш дека ова е можеби наистина константно и дека ова е тоа што наистина барем во моментот ти се допаѓа и мислиш дека е квалитетно, затоа што мора да има така, мора да е човек самокритичен, ама и доаѓа период кога смета дека е навистина солидно тоа што го направи. Сега ќе видиме како ќе биде за понатаму. Така е. Имаме повторно гледачна линија, така што му даваме предност. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ние ве слушаме, повелете, во програма сте. Со кого зборуваме? Тасева Нада. Ве молам уште еднаш само. Тасева Нада. Нада, да. Ви благодарам пред се за тоа што не следите и се вклучивте во нашата емисија. Да. Би ве прашала колку ја следите нашата книжевна сцена? Јас више од кој искочивте вие, да ви кажам, секој дневно поручек на вечер са бајле, ај... После кој ќе дојдат децата, они нешто таму си паќаат понивно. Ја обавезно тие термини од мој термин, тие пред очи во очи, тоа све до последното, да се бајде со неизе се будам. Прво шкрапам, кој станувам први, го шкрапам, па кафето после. Ви благодариме на довербата. Сакам да ве прашам колку може би сакате да ги читате книгите на нашите македонски автори. Дали сте си уште на линија? Да. Да, дали ви се допаѓаат македонските автори, нивниот стил, дали може би сакате да одите и да си купите книги од наши автори, не само од странски? Да, децава се, да речем, они читаат многу, да ви кажам, еден куп таму имаат. Тоа, јас
сега не гледам, толку сум по-стара, да кажам. Јас за нив вакво... Мислам, се јавувам за... Не за книгата, книгата ќе си ја купат, ако треба. Не, во секој случај, бидејќи се вклучивте во рамки на нашата емисија, ќе бидете добитник на ова издание, романот насловен Собирачи на пепел, така што дали ќе прочитате вие или некој од вашите најблиски, ќе можете да уживате, па во некоја друга прилика и да споделите со нас како ви се допаднало. Благодарам. А ние очекуваме некој од вашето семејство или вие лично во телевизија 24 да го подигнете романот на годината за 2016, која што награда која што делува утрински весник Собирачи на пепел на нашиот денешен гостин Давор Стојановски. Ете, ке има веќе можност едно семејство на кое што ние денес ја подаривме оваа книга да ја прочита. Која е твојата најверна читателска публика? Имате ли можеби некоја статистика кој најчесто ги чита вашите дела, односно еве првиот роман или сега Собирачи на пепел? Па, не знам точно за статистиката, меѓутоа знам дека има од сите генерации. Особено што ме радува секако е тоа што по старата генерација писателите на кои што секогаш се восхитувал кога ќе прочитаат книгата, тоа е особено значено. Ние што сме иста генерација, на еден или на друг начин што се познаваме, секако ќе прочитаме дури во форма на ракопис понекогаш, но многу е значено кога и оние што не ги познаваш, особено тие секогаш луѓе што не ги знаеш кога го читаат делото, без никој да ги наведе на тоа, ќе се одлучат за романот, тоа е секогаш најубавото чувство. Да, светските бестселери, за нив на вистина многу слушаме и на интернет и на сите медиуми, што не значи дека дело на македонски автор не може да биде конкуренција некогаш и подобро, тука разговарам и за вкусови, меѓутоа говорам за квалитетот. Имаме и ние наши квалитетни дела. Во последно време на вистина многу повеќе слушаме за македонските автори, така е, особено за младите. Кое е вашето глобално мислење? Дали сметате дека на вистина посветуваме повеќе и доволно внимание, се со цел, тоа што пред малку го кажавте, оној кој што ќе влезе во книжарница, без никоја посебна причина, едноставно да посака да земе дело на македонски автор, зашто да не? Па да, сега зависи на начинот на кој што се промовира или не се промовира едно дело, или може би некогаш зависи, луѓе имаат различна перцепција за различна куќа, тоа не сум сигурен, не знам како е. Меѓутоа, некогаш постојат одредени дела кои што се малку избегнуваат од конвенцијата на која што се навикнати, така да речам, по широката публика, значи не ја следат онаа шема на бестселери, и тоа може би сакал луѓето да се посветат баш на тие малку по-неконвенционални дела. Бидејќи, треба малце да се излезе од она шема на едно личност. Тоа е всушност убавината. Меѓутоа, мислам дека во моментов има нашите млади и постари македонски автори, мислам дека имаат многу по широка публика отколку што имале порано, и тоа ме радува особено. Да, тоа е за поздрав. Ние секако ќе поканиме гледачите да го читаат Собирачи на пепел, но што е она што Давор Стојановски сака да чита, и може би дали имате некој омилен автор и роман кој што има оставено силен впечаток врз вас како читател? Па, автори омилен има многу. Секако дека читам, бидејќи не признавам човек што ќе рече дека пишува, не чита, бидејќи тоа е основата, мислам, мора. И со секое читање понатаму секако и се изострува и вкуси, мислам, и начин на пишување, стил и така натаму. Многу не би сакал сега да одвојувам и од сите епохи и жанрови. Меѓутоа, во последно време еве ќе истакнам, затоа што тоа беше последниот автор на кој што му се посветив најекстензивно, тоа беше Патрик Модиано, францускиот добитник пред 3 години на Нобелова награда, и еден од моите најдраги, мислам, ново откриен постар писател, меѓутоа за мене беше ново откриен. И би го препорачал на читателите. Ги читаш во домашни изданија или пак можеби книгите сакаш да ги читаш и на други јазици, затоа што работиш и како преведувач? Да, ако го знам јазикот, значи сакам да го читам во оригинал. Меѓутоа, читам македонски преводи. За жал, има издавачи кои што имаат лош квалитет, и мислам дека и читателите се свесни за тоа, и затоа понекогаш одбегнуваат да читаат македонски преводи. Меѓутоа, има многу добри преводи и на македонски јазик, така што мислам дека луѓето се насочени и примет забележуваат самите, сега не сакам да истакнувам за кој како.
Меѓутоа, конкретно за овој автор, до сега има, мислам, дека само еден превод на македонски, така што го читав, за жал, на англиски. Да. Сосема сме при крај со времето, но имаме уште гледачи кои што чекаат на линија, барем на еден да дадеме можност да се вклучи. Добар ден. Добар ден. Ние ве слушава и во програма сте. Со кого разговараме во моментов? Со Валентина. Со Валентина. Валентина, кажете ми, дали вие сакате да ги читате делата на македонските автори? Да, моментално да ви кажам, ја читам од Джим Томев, Добрата жена. Следна си ја спремам, си ја купив Розево на црното од Божин Павловски. Така да и од Радован Павловски имам прочитано, ама читам и од Срански. Ете, од Данијел Стилги имам комплет изчитано, Анжелика ја имам изчитано сите оние томови, нели, за времето на Луше 14 што биле. И так, доста, да би кажам, си читам, така да би сакала оваа Собирачи на пепел, ако се уште имате, да, ние... сакала да ја прочитам. Така, бевме договорени дека ќе доделиме една книга, меѓутоа еве ги двете се тука, така што другата ќе ви припадне вам како и својовидна благодарност што не следите и поздрав до вас прете за тоа што ги читате и поддржувате со тоа македонските автори. Како што кажав, толку и ни дозволува времето, уште еднаш сакаме да ви се заблагодариме за присуството, да ви го честитаме овој успех и се надеваме на уште многу убави романи во иднина и нови успеси. Ви благодарам уште еднаш и за честитките и за поканата. Ние секако ти благодариме и те очекуваме повторно, а секако не успеавме да стигнеме да прашаме еве за самиот крај. Има ли можност другите читатели надвор од нашето говорно подречје, дали ќе се преведе романот на некој друг јазик, па да можеме и надвор од републиката да го видиме? За сега е потпишан договор за бугарски превод, а за следните има разговори, меѓутоа уште не можам да кажам бидејќи уште не се, меѓутоа ќе има, мислам дека да. Да, тоа е навистина убава вест и се надеваме дека нашите домашни автори ќе се читаат не само кај нас, туку и на секаде ни светот и ќе бидат преведувани и продавани во големи тиражи. Ние ви благодариме што го следевте разговорот со нашиот денешен гостин Давор Стојановски, а тука секако дека остапуваме простор на колегите од информативната редакција. Во продолжение следува реприза на една од анализите. Овој пат тоа ќе биде анализа со колешката Душица Мрѓа, а вие секако останете на телевизија 24. Јас и Јана се враќаме веднаш по вестите во 12 часот.